Внимателно, крадците во регионот побезобразни од кога и да е. За една година бројот на тешки кражби зголемен за 15, од 764 во 2016 на 806 лани. Според статистиката на секторот за внатрешни работи Штип, тешките кражби, скоро половина, се извршени на подрачјето на полициската станица Штип 409, Кочани 212, Свети Николе 83, Виница 42, Делчево 24, Пробиштип 21, Берово 15. Зголемување полициската статистика бележи и во делот на кражби од 199 на 210, а кај 104 кривични дела како сторители се идентификувани 75 малолетници. На удар на крадците се куки, викендици, дуќани, цркви и џамии и автомобили. На патот на крадците им се застанува тешко, па неопходна е поголема активност од сите. Секторот за внатрешни работи Штип презема плански мерки и активности за заштита на имотот на граѓаните. Но според досегашните анализи укажува дека граѓаните мора да бидат повнимателни во зачувувањето на своите добра. Како граѓаните се штитат од крадците? Никако, затварам клучо и се одам низ градо. Па превентивно ние сме стално дома и така. Од кражби никако. Значи дока тие се нападни и специализирани се за кражби и така да колку да се бранеш, колку да заградуваш, не со порти, не со овој, најдат моменти и можности да влезат и да откраднуват. Сега сум ова, заграден сум 5 метра жица горе ова и па улеват па ова. Нек на ден комшија, земам у пижамите. Ова се вообичаени мерки на заштита, но ако крадците земаат некого на око, тој сам тешко може да се спаси. Иако заклучени и врати и прозорци се разбиваат, па полицијата за поголема безбедност ќе ги враќа позорникарите. За да можеме да имаме безбедни градови, безбедни населени места, безбедни улици, мора да имаме полицајци кои што ќе бидат постојано во контакт со граѓаните, кои што ќе ги знаат граѓаните, на кои што ќе им се обраќаат за сите нивни потреби. Инаку, според бројот на сторени тешки кражби, кражби и разбойништва, во регионот предничи Штип, а најмалку проблеми од ваков вид има во Берово и Пробиштип.